Понеделник, 9 октомври 2023. Добра вечер во Централниот дневник на КТВ. Во среда ќе протестираат лозарите. Пожарникарите од Кавадарци вчера гасеа 3 пожари на отворено во Кавадаречко. Интензивна изградба на детска градинка во Дреново. Започнува пријавување за бесплатна вакцинација против сезонски грип. Во дневникот информации од спортот. Во среда, лозарите од Тиквешијата излегуваат на предупредувачки протест. Од 10 часот ќе го блокираат патот Кавадарци-Неготино во местноста Иловиларов. Тие бараат да им се исплатат штетите од временските непогоди, како и да не се зголемува надоместокот за вода за наводнување и соодветно субвенционирање на лозаропроизводството. Се собравме управниот одбор Тиквешки лозарово штери и од Неготино, исто инициативниот одбор и решивме да има предупредувачки протест на 11 октомври, тоа е сега во среда, во 10 часот, во местността Иловиларов, измеѓу патот што е Кавадарци и Неготино. Протестот ќе го одржиме за тоа што има многу, работи што ги баравме, а што не се исполнија. И за тоа сега ќе ви прочитам нешто да не оскокнеме. Евака, проблеми поради ниската откупна цена на винското гројзе, берба 2023-та. Бараме интервентна мерка од 5 денари на килограм гројзе, помош од државата за откупеното гројзе продадено во винарија или откупен пункт. По 2, исплата на субвенциите за одржување на лозов насад. По старо 40.000 денари до хектар и 48.000 денари над хектар. По 3, прогласување на елементарна непогода, болест пламеница која беше предизвикана од постојаните врнежи на дожд во месеците мај и јуни, со што родот е намален за повеќе од 50%. Бараме обештување од државата. По 4, бараме исплата на средствата за елементарна непогода од суша за 2021 година за лозарите и овоштарите во Тиквишијата. По 5, бараме повлекување на одлуката за покачување на цената за наводнување на земеделските површини. По 6, бараме исплата на средствата за елементарна непогода од невремето град во Неготинскиот регион за 2022. И под 7, бараме повлекување на одлуката за задолжително осигурување на земеделските култури. И затоа сега во среда на 11 октомври со почеток во 10 часот ги поканувам сите лозари од Тиквишијата да дојдат, да биде помасовно, затоа што ова е преодна година. Што ќе спасиме од лозовите насади. Што не, тоа зависи од нас лозарите. Вчера, благодарение на брзата интервенција на територијалната противпожарна единица Кавадарци, на три локации на отворено Ваташки гробишта под каналот кај село Манастирец и на релација село Бегниште Кошани, е спречено ширење на пожари. Не е причинета поголема материјална штета, велат од територијалната противпожарна единица Кавадарци. Инаку, според првичните информации, причина за пожарите е човечки фактор. Интензивно се работи на адаптација на детската градинка во село Дреново за дечињата во најкраток можен рок да добијат своје катче кое ќе им донесе безброј насмевки и спомени, велат од локалната самоуправа Кавадарци. Денес јавното предпријатие Комуналец започна со поставување на фекална канализација на улица Домовица во Кавадарци со цевки ФИ-315 во должина од 80 метри. Инвестицијата е на јавното предпријатие во соработка со локална самоуправа за комунално уредување на градот. Почнува пријавување за бесплатна вакцинација против сезонски грип за ризични групи на страницата vakcinacija.mk. Министерството за здравство информира дека од денес преку веб страницата vakcinacija.mk почнува пријавувањето за бесплатна вакцинација против сезонски грип за ризични групи население. Со цел да се обезбеди заштита кај поголем број лица од сезонски грип, оваа година Министерството за здравство ја зголеми количината на набавени вакцини, при што се набавени 60.000 дози, 4 типни вакцини против сезонски грип наменети за бесплатна вакцинација. Со бесплатна вакцинација ќе бидат опфатени следните ризични групи:
стари лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години, лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и лица вработени во установи за социјална заштита на стари лица. Вакцинацијата се планира да почне да се спроведува во втората половина на месец октомври. Вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна мерка за превенција на грип која спречува појава на потешки форми, компликации и смртен исход, особено кај ризичните групи. Со пополнување на апликацијата се регистрирате за вакцинација директно во системот Мој термин. Согласно распоредот предвиден во планот за вакцинација преку SMS ке добиете повратна информација за точниот датум, час и место кога треба да се вакцинирате. Граѓаните кои спаѓаат во ризичните групи може да го искажат својот интерес преку пополнување на апликацијата на линкот vakcinacija.mk. Од полнок нови цени на горивата тие поевтинуваат. Евродизелот и екстралесното масло за домакинство од полнок поевтинуваат за 3, а бензините БС95 и БС98 за 2,5 денари по литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Новата цена на евродизелот ќе изнесува 83 денари, на екстралесното масло за домакинство 82, Евросупер БС95 ќе се продава за 81, а Евросупер БС98 за 83 денари за литар. За 0,8 денари се намалува и цената на мазутот и 1 килограм ќе чини 45 денари. Трошоците на живот во септември годинава во однос на септември лани бележат зголемување од 6,6%, а цените на мало од 4,7%. Според податоците на Државниот завод за статистика, трошоците на животот во септември оваа година во споредба со претходниот месец се намалиле за 0,1%, а цените на мало за 1%. Намалување на индексите на трошоците на животот во септември оваа година во споредба со претходниот месец е забележано кај свежото и разладено овошје за 2,7%, маслото и маснотиите за 1,7%, свежиот и разладениот зеленчук, освен компирите и другите коренасти плодови за 1,3% и млекото за 0,4%. Вие сте со дневникот на КТВ, продолжуваме со останатите содржини. Владата двојно го зголеми данокот на производи кои секојдневно граѓаните ги купуваат, обвинија денеска повторно од ВМРО-ДПМНЕ и прашаа зарем кашкавало, турдата, цвеклото, утеницата, фефероните, сладоледот, чајот се луксузни производи. Владата предводена од ДУИ и СДСМ нема намера да се откаже од покачувањето на ДДВ-то за јојадници и прехрамбени производи. За подсетување, министрите пред речиси две недели одлучија двојно да се зголеми данокот за кашкавалот, урдата, цвеклото, лутеницата, фефероните, сладоледот, чајот и други производи од секојдневието на секој еден од нас. Ова ли се тие луксузни производи? Премиерот ги навредува граѓаните, велејќи им дека шират паника, наместо да се радуваат што данокот бил повластен 10%, а не 18%. Каква навреда за интелигенцијата на народот? Не постои друга држава во Европа, а веројатно и во светот, што во време на ваква инфлација се одлучува дополнително да ги покачи цените на прехрамбените производи со цел да прибере повеќе данок. Даночната реформа на СДСМ и ДУИ е всушност арач за граѓаните и стопанството. Почитувани, власта на ДУИ и СДСМ зголемува даночен товар за да земат што повеќе пари за да можат да ги поделат на своите фирми. Со вашите пари ќе се платат тендерите за ископ на јаглен, со вашите пари ќе работат подизведувачи на автопатот за кој нема проект, со вашите пари ќе се организираат настани организирани од Еуровија, со вашите пари ќе се плати за учебниците што дочнат, а ги печати Арберија дизайн, со вашите пари Пиксел ќе инсталира фотоволтаици и безброј други примери на сомнителни и коруптивни сделки во секој сегмент. Во следниве неколку месеци со оваа власт ќе биде тешко, ќе прават притисоци, ќе крадат, ќе се корумпираат, ќе зголемуваат давачки, ќе се луксузираат, ќе бидат арогантни, ќе амнестираат. Се чувствуваат промените, а тоа го знаат и Линденска број 2. Преостануваат уште неколку месеци до падот на оваа власт, тие се исплашени, се одмаздуваат на секој начин затоа што никој не им верува, им се стеснува кругот и доаѓа денот кога ќе се соочат со гласот на народот. Важно е да издржиме сите заедно против таа мала група неспособни клептомани.
Важно е да се соочат со одговорност и казна за секоја неправда која секојдневно ја нанесуваат. Важно е листата на прехранбени производи со 10% данок на додадена вредност веднаш да биде коригирана. Важно е да има промени затоа што вака веќе не може. Премиерот Димитар Ковачевски ја оцени како фер и добро решение листата на производи со покачено ДДВ од 10%, коментирајќи дека тоа е повластена стапка со оглед на тоа што основната изнесува 18%. Повтори дека Македонија има најниска стапка на ДДВ во споредба со земјите од регионот, а приносењето на листата консултирани биле и стопанските комори и заинтересираните страни. Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето стана е твитинг училиште. Нашите основци добија плакета за оваа учебна година од Националната агенција за образовни програми. Ние сме модерно и современо училиште кое се стреми за европски вредности. Тоа го покажува и ова е твитинг скул диплома што ја добивме за 2023 и 2024 година. Целта ни е да бидеме во тренд со модерниот начин на комуницирање со други училишта низ Европа, каде ќе го подобриме англискиот јазик и IT вештините. Се надевам дека и во иднина на овој ѕид ќе редиме уште наши признанија и дипломи. Голема чест и задоволство е што денес имаме гости како директорот на Националната агенција за европски образовни прашања, исто така представникот за ЕТВИНИК на Македонија, госпоѓа Мила Протуџер, исто така Јанета. И би сакала накратко само да кажам дека досега нашето училиште од 2017 година, откако е член на ЕТВИНИК платформата, има освоено 9 quality labels и 9 European quality labels, а исто така оваа година има активни 7 проекти. Проектите се организираат со ученици од прво одделение, па се до 9 одделение. И исто така во текот на оваа година, според програмата за ЕТВИНИК School, планираме да одржиме уште многу работилници, како со учениците, така и со родителите. Прво ми е благодарност за поканата и за можноста е вака да го презентираме ова ознака за квалитет која што ја добивте за 2023 година, да бидете ЕТВИНИК училиште, меѓу не толку многу во нашата држава. Оно што е за поздрав е дека во изминатиот период како училиште сте вклучени во ЕТВИНИКот и имате изработено голем дел на проекти. Меѓутоа, оно што ме радува е дека ги гледам тука и едни два други битни проекти кои што се за Еразмус програмата, дека сте биле партнери во од Полската национална агенција и од Турската национална агенција. Тоа значи дека после ЕТВИНИКот сте направиле и чекор дополнително да бидете партнер. Оно што јас би сакал да го кажам е тоа да ве охрабрам да бидете и носител. Тоа значи дека треба вие да аплицирате како училиште да бидете носител во училишното образование кај нас за да вие водите проект. Тоа значи дополнително искуство, дополнително мобилност за училиштето, меѓутоа тоа од се значи дека добрите практики или добрите европски практики ќе може да ги донесете дома. Гледам дека овие два проекти се поврзани со екологија и во Кавадарци, меѓутоа во Кавадарци има веќе и земјоделското училиште и други училишта кои што веќе имаат и добри проекти кои што се поврзани со екологија. Се надам дека во следниот полвик кога биде во феврари ќе видам и вас како еден потенцијален апликант во делот на училишно образование, дека ќе биде носител на проект. Меѓутоа, ако не ви видам вас, ќе ми биде драго дока сепак бидете партнери во некои други проекти. Ви охрабрувам ова што сте го правиле до сега, да го продолжите. Тоа што го правите вие, ние го цениме, сме дали ознака за квалитет, сме дошле тука да ве посетиме и ме драго кога едно вакво училиште има потенцијал, има интерес и нека национална агенција ќе помагаме на училиштата кои што имаат интерес и кои што сакаат да не предуваат. Така уште еднаш да ве поздравам, да ви посакам многу успех понатака, уште многу проекти да можете да имплементирате и сите заедно да напредувате во вашите наставни практики, наставни програми и слично. Многу ни е мило и чисти задоволство што сме овдека еве да присуствуваме на официјално обележување на ЕТВИНИК ознаката за училиште. Како што знаеме, ЕТВИНИК ознаката за училиште не е придонес само и на еден наставник, туку е целиот колектив треба да работи и да се вложува, да се ангажира за да ја добијате оваа ознака. ЕТВИНИК училиште, ознаката ЕТВИНИК училиште значи дека вие сте на исто ниво со други европски училишта,
бидејќи сте користите ИКТ алатки, дигитални вештини, сте соработувате со други училишта од Европа и сте и понатака ќе продолжувате нели да соработувате. Многу ми е мило што гледам тука дека се веат Тикминг знамиња и се надевам дека што повеќе во што повеќе училишта низ Македонија ќе гледаме вакви знамиња да се веат и да го промовираме и Твинингот и да продолжиме понатака да го да се работи. 11. октомври годинава, денот на народното востание е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија, соопшти Министерството за труд и социјална политика. Караванот Македонија во срцете носиме синоќа беше во Кавадарци. Повеќе естрадни уметници од Македонија се представија со музички аманет што ни го оставиле генерациите пред нас. Во дневникот повеќе информации од спортот имавме богат викенд зад нас. ГРК Тиквеш преку Охрид до 5 од 5. Кавадарчани веќе утре го пречекуваат Скопје во средба од 6-то коло. Петото коло во машката ракометна Суперлига повторно помина без поголеми изненадувања. Алкалоидија доби Струга со 38-18 во рамките на групата А. Мало изненадување е поразот на Еврофарм Пелистер 2 во Битола од Аеродром со 38-40, а Скопје и Куманово одиграа 25-25. Во дербито Тиквеш го совлада незгодниот Охрид со 32-30 и остана максимален без пораз. Во групата Б, Скопски Вардар со 35-19 го победи именјакот Вардар од Неготино. Еврофарм Пелистер беше убедлив со Бутел и славеше со 37-19. Мулти Есенс го доби Прилеп со 31-30 за прва победа, а Голден Арт КЛ-7 загуби дома од Пролет со 23-25. Нема пауза за второлигашите кои утре и задутре ќе го одиграат 6-то коло. ГРК Тиквеш повторно ќе игра пред своја публика, а утре вторник во Кавадарци доаѓа тимот на Скопје. Тиквеш ремизираше со Шкупи во надпревар кој го одбележаа судијските неправди. Во третата лига Јук Росоман со 10-0 го разби Ултрас, а викендов стартуваа и футсалците. Исклучително богат со домашен фудбал викенд остана зад нас. Во саботата прволигашите го одиграат 10-то коло. Академија Панде Брера во Струмица загуби од Гостивар со 0-1. Воска ја совладо Македонија Ѓорче Петров со 2-1, а Брегалница во Штип славеше против Работнички со идентични 2-1. Струго очекувано со 2-0 го доби Силекс, а Вардар загуби дома од Шкендија со 0-2. ГФК Тиквеш во дербито на колото во Кавадарци одигра 1-1 со фаворизираниот Шкупи. Иако беше надигран на секое поле, Шкупи остана непоразен благодарение на сесрдната помош на судиите. Второлигашите во неделата го одигра 8-то коло во кое се постигнаа следниве резултати. Тетек Скараорман 1-1, Беса Варда Неготино 4-1, Башкими Кожув 2-0, Победа Детонит Плачковица 2-0, Беласица Новаци 3-1, Охрид Арсими 1-0, Пелистер одигра 0-0 против Скопје, а во дербито на истокот Осогово и Саса ремизира 1-1. Третолигашите од групата Југ исто така во неделата ги одиграа средбито четвртото коло. Марена го совлада Бучин со 3-2, а Росоман немаше милост и му даде 10 гола на новиот третолигаш Ултрас од Прилеп, од кои 5 беа дело на Слободан Дуков. Локомотива од Градско славеше во Лажани кај Слога со 1-2, Превалец го доби Големо Конјери со 3-2, а Питу Гули во Крушево загуби од Младост од Кривогаштани со 3-4. Овој викенд се одигра и првото коло во првата футсал лига. Црна река дома загуби од Форца со 2-5, Овчепале го собладе Карадаку со 6-3, Шкупи беше убедлив против Осогово и славеше со 9-3, а Железарец со 5-4 го доби Кегимоби. Клими и Бутел играат денеска. Евроникел го совлада Кожув со 80-73. Пробаскет не го искористи домашниот терен и загуби од Куманово Гризли. Во второто коло од првата машка кошаркарска лига, Работнички го направи изненадувањето и го совлада Пелистер среде Битола со 89-92. МЗТ славеше со 85-59 против Гостивар. Охрид го доби ФМП со 82-66. ТФТ беше сигурен со Чаир и победи со 77-66, а Евроникел не дозволи изненадување во Кавадарци и го совлада Кожув со 80-73.
Денеска Феникс и Вардар ќе го одиграат својот надпревар. Кај девојките во првата женска кошаркарска лига во групата А, Струга загуби од шампионот Баскет Камп со 55-92. МЗТ беше подобар од Крива Паланка со 78-61, а Про Баскет не успеа да го искористи домашниот терен и загуби од Куманово Гризли со 51-59. Денеска играат Вардар и Бадел. Пет медали за кожувчанка на Цевитана купот во Прилеп. Кавадаречките џудисти освоија едно злато и 4 бронзени медали. Овој викенда џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци учествуваше на меѓународниот надпревар Прилеп град херој Цевитана куп во организација на џудо клубот Сејшин од Прилеп и освои 5 медали, еден златен и 4 бронзени. Со златен медал се закити Игнат Петров, додека бронзени медали освоија Никола Петров, Тоше Петров, Мила Јованова и Дарија Јованова. Одлични борби прикажа и Кристијан Ристов, Стефан Гинев, Јован Димитров и Марија Костова, но не успеа да се закитат со медали. Тренерите Сашко Ангелов и Димитар Колев се задоволни од постигнатиот успех. Кавадаречките каратисти жнеја медали во Струга. Членовите на Сансај Метал Апостолов собраа 10 злата, 11 сребра и 8 бронзи. Вчера во спортската сала Тими во Струга се одржа меѓународниот турнир во карате Струга Open 2023, на кој учествуваа вкупно 475 надпреварувачи од 4 држави: Македонија, Албанија, Косово и Црна Гора. Карате клубот Сансај Метал Апостолов од Кавадарци на ова надпреварување освои 10 златни, 11 сребрени и 8 бронзени медали и го освои второто место во севкупниот пласман. Златни медали освоија Марија Димитриева, која освои 2 злата за родени 2011-та како и 2012-та, 2 злата освои Мартин Костов за јуниори, но и за кадети, Викторија Златковска за родени 2012-та, Ева Грујевска за родени 2015-та, Ката Тимот Костов Прстенков Димески освои злато во категорија кадети јуниори, женскиот ката тим во состав Ѓорѓиева Димитриева Златковска освои 2 злата за родени 2010-та, 2011-та и 2012-2013, а злато освои ката тимот екипно женски 2016 и помали во состав Чочева, Деспиновска и Ѓурич. Сребрени медали освоија ката тимовите женски кадети јуниори во состав Ристовска Прстенков Ѓорѓиева, машки родени 2012-2013 во состав Јаневски Стојанова Шиков, машки 2014-2015 Јаневски Ѓурич и Димитриовски и машки 2016 и помлади во состав Чочева Ѓурич и Мантаровска. Сребро поединечно освоија Мартин Прстенков јуниори, Драган Шиков 2013-та, Теодор Димески кадети, Андреја Чочева 2016 и помлади, Јована Димитриовска 2015, Сергеј Ѓурич 2016 и помлади и Викторија Ѓорѓиева 2012. Со бронзени одличија мора да се задоволат Тамара Ристовска јуниори, Златковска Викторија родени 2011, Ѓорѓиева Викторија 2011, Стојанова Марија 2013, Ева Трајановска 2013 и 2014 и Гроздан Мантаровски 2016 и помлади, како и ката тимот женски родени 2012-2013 во состав Трајановска, Стојанова, Атанасова. Бела носи европско сребро во Кавадарци. Малата Изабела Зајков освои сребро на европското првенство во бразилско джиу-джицу, кое се одржа во Турција. Најмладиот борец од Центарот за боречки вештини Будо од Кавадарци, Изабела Зајков, настапи на европското првенство во бразилско джиу-джицу, кое викендов се одржа во Истанбул, Турција. Наместо на собствената роденденска забава, Изабела одбра да се надпреварува на најелитното првенство на стариот континент. Со само една година тренинг, Бела, како нагалено ја викаат нејзините клубски, прерасна во вистински шампион. Таа во полуфиналето во дисциплината јуниори G во категорија до 57 килограми ја совлада турската представничка Сафије Мехмет Паша. Турчинката потоа преку репасаж се избори за финале, каде за жал овој пат беше подобра од нашата Изабела. Сепак, европското сребро
е огромен успех за македонското и кавадаречкото джиу-джицу, но и за малата кавадаречка хероина Изабела Зайков. Следува и прогноза за времето утре. Во најголем дел од земјава ќе биде сончево со умерена облачност. Наместо облачноста повремено ќе се зголемува, а попладне во западните делови и планинските подрачја ќе има услови за краткотраен дожд. Ќе дува слаб до умерен, а долж повардарието повремено засилен ветер од северен правец. Температурата до 27 степени. Од среда ќе продолжи стабилното време со студени утра, а релативно топло преку денот. Тоа беше се што подготвивме за онова издание на Централниот дневник. Имајте секој добро со нашата програма.